Приказни за вештерки, самовели и принцези. Просветно дело АД 2019. Прво издание. Малата сирена. Си беше еднаш една мала сирена. Толку многу убава што сите й се восхитуваа. Таа беше најмалата ќерка на кралот на морето и живееше во длабочините на океанот, во голема кристална палата, обкружена со најубави и разнобојни риби. Сирената беше среќна, но имаше желба да го запознае светот на луѓето. Сепак мораше да наполни 15 години. Кога дојде големиот ден, возбудена, пливаше кон површината на морето. Сонцето штото го зајде, кога таа излезе од водата, веднаш виде еден голем брод. Морнарите славеа, пееа и танцуваа. Големите огномети го осветлуваа небото, но на хоризонтот се забележуваа заканувачки црни облаци и наскоро започна силна бура. За неколку минути морето беше полно со бранови и ветерот ги нишеше бродот и кормилото. Морнарите трчаа од една до друга страна, но не можеа да направат ништо, па настрадаа во продолу. Тогаш малата сирена го виде убавиот принц. Обесвестен, препуштен на милоста на брановите, така реши да го спаси. Малата сирена беше исцрпена од замор, но успеа да го спаси принцот и го однесе на брегот. Гледајќи во него, таа се восхитуваше на неговата убавина. Го бакна во чело и силно посакуваше да продолжи да живее. Сирената му пееше песна, а кога тој се разбуди, таа се исплаши и избега. Малата сирена веднаш се врати во својата палата. И голема тага ја обзеде. Се имаше заљубено во принцот, но нивните светови беа премногу далечни. Таа се обиде да побара помош од татка си, кралот на морето, но не доби ништо. Мораш да го заборавиш, ти си сирена, строго рече кралот. Малата сирена не можеше да не мисли на принцот. Така, одите кај една итра вештерка која и рече: твојата опашка ќе ја претворам во нозе, само под еден услов. Ќе мора да се откажеш од твојот убав глас. Магијата ќе трае 3 дена. Ако на крајот од третиот ден принцот не те бакне, како да си му вистинска љубов, ќе ми бидеш робинка за секогаш. Малата сирена беше исплашена, но љубовта кон принцот беше толку голема што ги прифати условите на вештерката. Нејзиниот глас беше затворен во магичен бисер, а нејзината опашка се претвори во пар убави нозе. Кога дојде на прегот со нејзините нови нозе, веднаш отиде во палатата на принцот. Кога принцот ја виде, беше маѓепсан. Девојката го потсети на неговата спасителка, но не знаеше и не можеше да биде сигурен, бидејќи таа не можеше да зборува. Вештерката стравуваше дека принцот ќе се влюби, па се претвори во девојка и го убеди да се ожени со неа, искористувајќи го гласот на малата сирена. Се чинеше дека судбината на малата сирена и е веќе запечатена. Кога еден галеб го скина магичниот бисер од вратот на вештерката, која скрши нелјадници парчиња, малата сирена беше обвиена со волшебна светлина, а нејзиниот глас се врати. Вештерката поразена падна во морето и малата сирена се трча да го прегрне својот сакан. Конечно, таа можеше да му изјави љубов и принцот реши да се ожени со неа. Така, свадбата беше организирана на големиот брод, за да може да присуствува и целиот морски свет. На крај, малата сирена го доби првиот љубовен бакнеш и го круни со сонот да живее помеѓу луѓето заедно со својот сакан принц.